Подкастите како ги спремаше, како ги структурално, како ги содржински? Па требало почнав, првите неколку подкасти беа тотално слободен стил. Значи дури и немав ни тие клучни точки. Презентацијата? Значи воопшто немав запишано, немав ништо. Туку само ми доаѓаше човек, глава, тинг, овој човек. И го викам тој човек. И тој човек доаѓа. И тоа беше проблем додуша. Тоа беше проблем на почетокот затоа што во првите подкасти има голем дел паузи, голем дел несигурности, голем дел главно затоа што јас сум ги викнал тие луѓе и треба да знам точно зошто ги викам тие луѓе. Ме разбираш? Значи и тие луѓе очекуваат реално да бидат викнати со намер, да бидат прашани. Тие луѓе што му одлучиле да дојдат, значи дека имаат нешто да кажат. А за да кажат нешто, мора да бидат и прашани нешто. А јас не ги прашувам, мислам, не дека не ги прашувам во таа смисла што си кјутерме цел подкаст, нормално не, но немав таа цврста структура, цврста насока. И после тоа почнав да развивам концепт само на клучни зборови, на клучни фрази, што ќе ги разгледувам во текот на подкастот со гостинот. Тоа даде некоја насока, но сепак не сакав да одам до таму да ми бидат сите прашања поставени, да го предвидувам цел подкаст како ќе тече, да држам некоја цврста структура, да ставам некој временски. Имаш некоја, доколку би правил понатака, некоја замисла нови гости, нова содржина, некој може би имаце посериозен формат да започнеш или... И што е твоето став за влијанието на подкастите во Македонија генерално? Дали може, например, да прерасне во некој нов вид на медиум на слободно изразување генерално? Затоа што во сите подкасти точно ни е заедничко што цело време имаме гости кои што не се истакнати на телевизија, а се истакнати во општеството, да речеме. Ние ги знаеме младите во нашето окружување, меѓутоа не добиваат шанса етер во тој комерцијален телевизиски простор. Да, и јас тоа ми беше проблем исто. А ми се допаѓа ефектот за тоа што, например, повозрастната генерација не доживува на своите многу често незрел. Една од негативните ефекти на јутуберството во Македонија е тоа што голем дел од младите ги поистоветуваат со нивниот вид на содржина што го прикажуваат. Сега во повозрастната групација на возрастни не ги знаат тие Джейк Пол, PewDiePie, веројатно че кога гледаат, например, поздрав и до нив, секако нема ништо проблем, и тоа се дискутираме содржински. GP, Лазаров, не ги гледаат, ги согледуваат сериозно. Меѓутоа смитат, ова е незрело детинесто, во дете, они си имаат своја помлада публика. Ама навистина е незрело. И сите млади што сме од страна, независно што можеби не делиме ист хумор, не делиме ист начин на размислување, не поистоветуваат со нив. Додека од друга страна имаме па еве подкасти со различни гости, различни содржински аспекти отвараме кои што прикажуваат многу посериозен формат на младите како они го доживуваат општеството околу нив и зошто се зафаќаат за тие чекови. Зашто и сепак ние како луѓе созреваме со тек на нашиот живот и процесот да ти си го има во средното. Кени Китановски, он например има слично размислување како тоа, он па дури вели дека образованието моментално во Македонија не може да ми го понуди тоа што јас го барам. И не гледам целта зошто би го започнал тој факултет. Он тргал сосема друга гледна точка. Што вика, например, имаме предност или пак слабост, тоа што, например, имаме прозорец преку интернетот до останатите предели во надвор држава и гледаме шанси за успех, шанси за други платформи како може да се прикажеме себе си. И Кени се поистоветува со нив и тоа е многу добро. Многу позитивна гледна, он е многу позитивен дечко и секогаш има во најголема негатива или во најголема реалити чек, што имаш, он пак не даде некоја позитивна, навистина позитивен дечко. А подкастиве прикажуваат сериозен, и тој човек е било за сериозно, го земам за сериозност. И тој став негов. Иако не е, од страната на поезијата, од страната на рапот, да речеме, од страната на музиката, од повеќе аспекти, или геймерството, да речеме, ја како правник, ти си сега во Шумарски, Калинов како режисер, како дополнително неговите активности. Која е врската помеѓу подкаст платформите што ги создаваат младите и
и трагичната ситуација на политички план што се случува во нашата земја и како едното може да му влијае на другото. Дали го разбрав? Добро прашање. Одлично. Тешко е, искрено. Ке треба некој доста итар и доста мудар човек да застане и да предводи оваа нова култура, конкретно за нашата земја сега зборувам. На глобален план не сум сигурен дека има таков човек, односно има, но тие се често цензурирани, не ги познаваме, многу се, како се вели, обскюр. Но кај нас ке треба да застане некој доста способен и доста итар човек, за да може да ја предводи таа промена. Искрено мислам дека постои сериозна можност преку овие нови платформи да почне да се влијае на општото мислење и како ќе почне да се влијае на тоа. Иако е тешко генерализирање ова што ќе го кажам. Не е проблем. Многу тешко. Да. Значи само сакам да напоменам дека ова не го мислам во апсолутна смисла. Туку населението на нашата држава може да се подели, да речеме, на два дела. Едни два многу генерални дела кои никако не ја објаснуваат длабината на човековата личност посебно. Тие два табора се, да речеме, овие нови деца кои знаат, кои ги владеат новите начини на изразување, новите медиуми, новата литература, новата култура, зборуваат англиски, гледаат YouTube на англиски, ја познаваат американската култура, туку сигурно подобро и од собствената. И имаме еден друг табор на луѓе кој е малку порезервиран. Значи малку е по, да речеме, традиционален. Так. Не би рекол дека е поусмерен, односно понасочен и знае што прави повеќе од вториот табор. Некако како ги представи, можеби ќе се мисли дека овој првиот табор на модерни луѓе, и тоа не постои. Модерни луѓе се малку по-насочени, повеќе знаат што прават, додека другиве се, односно не, по-детинести се, повеќе се лажат лесно, а другиве луѓе се малку по-насочени, не. Мислам дека и двата табори ги сече на една истата кубура. Не разговараме за корените на доброто и злото. Ме разбираш? Во овој свет се е апсолутно. Се што гледаме, дури овој разговор и овие зборови, се е само една манифестација на нешто што е подлабоко, нешто што е коренско. Го бараме коренот. Секогаш го бараме коренот. Не зборуваме за политика, никогаш. Луѓето кои се традиционални треба на вистина да ја согледаат својата култура и да пробаат да ги разберат новите деца, да видат на вистина дека овие деца, да, се детинести. До душа и реално аргументите се на страната на, да ги наречеме, традиционалистите. Затоа што нашата генерација многу и не понуди за да можеме да покажеме ние дека знаеме нешто повеќе. Реално не сме способни. Немаме пари, не знаеме како да ракуваме со алати, не знаеме како да ја садиме собствената храна. Ме разбираш? На вистина не сме способни. За реалниот свет не сме способни. Ние сме како пудлици. Ме разбираш? Јас до душа не сум, ама општо вака зборувам генерално таа ситуација што ја гледам. Како пудлица. Пудлицата е вештачки одржан кучешки вид. Таа ако ја пуштиш на милоста и на милоста на природата, ќе исчезне за помалку од еден месец, разбираш?